Поради големиот број на разводи кои што секојдневно енормно се зголемува бројот, настануваат и последици од каде што извира и причината за да пристапиме кон оваа тема. Имајќи во предвид дека Република Македонија заостанува со законската регулатива во поглед на концептите на вршењето на родителското право по развод на брак, фокусот на оваа книга е ставен на најдобриот интерес на детето. Причина поради која што ја избравме оваа тема се последиците кои што настануваат во поглед на вршењето на родителското право по развод на брак и ставајќи ги во неповолна положба децата и нивните родители во поглед на остварувањето на контакти. Во книгата се осврнавме и на издршката, бидејќи е една од големите причини каде што нашиот законодавец заостанува во поглед на моделите и концептите по разводот на брак, доколку еден од родителите треба да се јави како давателна издршка. Исто така, причина поради која што ја избравме оваа тема е и застарениот концепт, односно вршењето на родителското право од страна на еден родител. Сметаме дека во Република Македонија алармантно е да се пристапи кон отварање на оваа материја и да се пристапи кон прифаќањето на концептот или поделено вршење на родителското право или заедничко вршење на родителското право, имајќи ги во предвид фактот дека се стремиме кон европско законодавство. Тука сакам да нагласам дека клучна поента во поглед на оваа книга е Конвенцијата за правата на детето, која што Република Македонија ја има ратификувано, но не соодвествува, односно не е имплементирана во Законот за семејство, имајќи го во предвид фактот дека е обврзувачка, но сепак не се применува во пракса, каде што доведува до последици и тие последици сепак ги трпат децата, односно родителите. Оваа книга посветена на развод на брак, која што ја работевме со колешката Милица Шутова, се фокусира на една значена, може би дури и најзначена тема, поврзана со брачните и семейните односи. Идејата на книгата беше да се направи една сеопфатна анализа на развод на брак во европските држави и потоа да се спореди ситуацијата со правното уредување на развод на брак во Македонија. При тоа дојдовме до констатација дека македонското законодавство навистина заостанува зад законодавството на европските држави. Нашиот закон за семејството практично нема претрпено некоја сериозна измена уште од 1992 година, речиси 30 на години. И од тие причини сметаме дека час поскоро законодавецот треба да се фокусира на реформата на семејното законодавство. За разлика од другите области на правото, каде што имаме динамични промени и реформи, за жал семејното законодавство веќе 30 на години нема претрпено сериозни реформи. И особено кога говориме за развод на брак, се фокусиравме на постапката, на причините за развод на брак и на регулирањето на последиците од развод на брак. Секако дека се потребни реформи во сите сегменти, особено во сегментот на вршењето на родителското право по развод на брак, каде што навистина нашето законодавство заостанува зад европските држави. Ние се уште го имаме оној застарен концепт дека по развод на брак само едниот родител практично го врши родителското право. Немаме концепт на заедничко родителство, а уште помалку концепт на поделено родителство, кој што се повеќе се јавува во европските држави, пред се во интерес на децата. Од тие причини, главната цел на оваа книга е да посочи кои реформи се необходни во македонското законодавство, за да се оствари најдобриот интерес на децата и нашето законодавство да се усогласи со оние на европските држави. Освен заедничко родителство, кои други промени мислите дека се потребни во македонското законодавство? Во македонското семено законодавство се потребни голем број измени. Потребно е поинаку да се регулира во мбрачната заедница, ако ви е малко пошироко, не само за развод на брак да говориме. Прво тоа што имаме еден застарен концепт на во мбрачна заедница, каде што имаме дури една парадоксална ситуација, дека едно лице може истовремено да биде и во полноважен брак, и во полноважна во мбрачна заедница, затоа што за неа не се предвидени брачни пречки. Понатаму, други реформи се исто така битни, особено во регулирањето на имотните односи помеѓу брачните партнери. Во Македонија, за разлика од голем број други европски држави, не е предвиден и не е правно уреден брачниот договор,
а се разбира дека тоа е необходна реформа, имајќи предвид дека имаме се поголем број разводи и голем број судски постапки за поделба на имотот по развод на брак, така што правното редување на брачниот договор ќе придонесе да се намалат овие постапки, едноставно партнерите да ги регулираат меѓусебните имотни односи без судски спор. Понатаму треба да се направат измени во однос на надлежностите на органите, да кажеме кај нас Центра за социјална работа има некои надлежности кои што според Конвенцијата за правата на детето треба да бидат единствено во надлежност на судот, така што и тука предлагаме некои измени. Со еден збор, навистина се потребни поголем број реформи во семејата. Во Македонија причините за развод се слични како и во европските држави. Во преден план е индивидуализмот, ние сме веќе во индивидуалистичко општество, каде што секој поединец во преден план го става собствениот интерес, така што тоа е една од основните причини за развод. Но секако и други причини се присутни. Економската самостојност на жената е доста значаен фактор, бидејќи во минатото жената кога не била економски активна, кога немала собствени средства за екзистенција, дури и бракот да бил неуспешен, немала опција да се разведе. Сега со еманципација на жената тоа се надминува. Друг битен фактор е намаленото влијание на религијата. Долго време религијата имала доминантна улога во регулирањето на семејните односи, а знаете дека религијата, особено католичката, воопшто не го прифаќа развод на брак, но со намаленото влијание на религијата во општествениот живот се разбира дека се зголемува и бројот на разведени бракови, зашто најдобро говори оние земји кои што имаат силно влијание на католичката црква, да кажем Италија и Полска, имаат многу помалку разводи отколку некои други европски држави. Така што бројни се факторите, меѓутоа овие три се. Се уште во Македонија бројот на разводи е далеко под европскиот просек. Во едно големо истражување од 1990 до 2000 година се утврди дека Македонија е земја заедно со Босна и Херцеговина со најмал број разводи во Европа. Меѓутоа и во Македонија постојано расте бројот на разведени бракови, така што далеко сме од некој европски просек, меѓутоа и во Македонија, да кажеме, во последните 20 години, од 700 бројот на разведени бракови дојде над 2000. Така да имаме и кај нас значен развод.